Влези, не се соблакај е претставата со која што Весна Петрушевска ќе одбележи 25 години актерска кариера во МНТ на 13 март. Во пресрет на 25 години брак со МНТ, како што и самата вели, и во пресрет на нејзиниот роден ден, актерката Весна Петрушевска гостинка во студиото на Репортер. Весна, здраво. Здраво, Сандра. Драго ми е што дојде. Па за тебе секогаш, бе, знаеш дека не било никогаш проблем. Така. Баш ова студио многу е слатко, убаво, имате убава енергија, вистина. Така. Да. Ми е драго што мислиш така. Да. 25 години, велиш, брак со МНТ, 25 години актерска кариера. На 13 март ја подготвуваш Влези, не се соблакај. Не се соблакај по скопски. Да. Актерка си толку години, ама имаш ли трема? Со оглед на тоа дека претставата е стендап. Уф, баш поради тоа е поголема одговорноста. Мислам, види, секогаш е голема одговорноста кога треба да настапиш на сцена. Јас сум од тие глумци кои што постојано имам трема и не би ја дефинирала како што милуваат да ја дефинираат по некое клише. Леле, позитивна, конструктивна трема, не, трема е трема. Трема е одговорност пред публика. И тоа е еден вид на мерило на совеста, колку ја нудиш својата одговорност пред публиката. Така. И тоа е нешто што обврзно постои, мислам дека тоа е нешто што треба да го има, затоа што одговорноста е работа која што треба сите да ја имаме, на овој или на оној начин. Ќе бидеш сама на сцената, да. Текстот го пишуваш сама, нели, ми напиша маме со ова стендапов, сега ептен сум во гужва. Да, вистина, вистина. Што ќе види публиката, еве, што ќе представиш, дали изминативе 25 години ќе успееш да ги доловиш некако? Знаеш како, јас мислам дека најсоодветна форма, види, би требало во суштина сите јубилеи, дали е 25, 30, 40, 50, да се одбележат со, ако ништо друго, со представа. Стендап формата е можеби најодговорна форма, затоа што се работи за една сосема друга конструкција. Кога го пишуваш текстот, ти имаш, тие се викаат bullet points. Така. Се викаат тачно таргетирани точки за кои што зборуваш и мора да се вплете една приказна во друга. Мрежно е. И е можеби најтешката форма за еден актер. Оти друг софтвер ви треба. Не треба вообичаен софтвер за актерска игра, туку треба и да се препечеш самиот себе си. Јас сум единствената жена која што се бави со оваа форма веќе 15 години, ама секогаш сум се бавела со себе си, затоа што мислам дека тоа на крајот на краиштата преку сопствената призма се бавиш и со другите општествени форми кои што, нели, живееме со нив. Уф, што ќе, не, знаеш како, имам неколку приказни кои што мислам дека се интересни да ме слушнете, да се насмееме. Мислам дека една од главните теми ми е умирачката. Мислам, ова не е за смеење, мајка се насмеа. Па затоа што тука се мислиш, ако спомнеш, ќе те префати и ќе умреш. Е, да, така, така. Потоа зборувам секако за кариерата, зборувам за моментот кој што сите премолчуваме да го кажеме, а тоа е дека јас навистина сум, ја поминав фазата на клиничка депресија. Така. И мислам дека тоа е состојба со која што мораш постојано да се бориш и отворено да зборуваш, не само за депресија, туку и за анксиозност. Така. И тоа е една прилична комплексна ментална состојба во однос на тоа колку можеш, колку умееш, затоа што мене умот ми врти 500 километри на час. Така, спомна еве анксиозноста, се мислам дека е се почесто, односно запознавам и сретнувам луѓе кои што имаат проблем со ова. И некако стана дали модерна болест или болест на модерното време, се соочи ти со таков проблем, па реши да го вметнеш и тоа во Не, јас имав после огром... Јас сум, вака, Сандра, јас сум глумец, јас сум дете глумец. Так. Од 14 години. И мојата прва премиера беше на 14 години. Во Дом на млади, таму после продолжив, имав аматерска група. Јас на ниво на Југославија освојував награди. И многу рано мене ми почна целиот тој филм. Да живеам за публика. Знаеш, јас го читав Бекет на 14 и пол години. Јас го читав Ниче исто на таа возраст, Достоевски веќе го имав прочитано, Чехов го читав, така да откривав работи кои што мои врсници просто не ги интересираше, ама тоа беше мој избор. Така. Не мислам дека тие нешто пропуштиле во живот, напротив, ја мислам дека јас сум пропуштила. Многу, завршив академија со највисок просек, многу после, веднаш после академија се вработив во Македонскиот народен театар, од 23 сум вработена. Сега имам 48 и тоа во април. И ќе полнам 49. Така. Така. Да. И многу работи ми се случија одеднаш и можеби бев многу мала. Така. И после се собира. Во еден дел од периодот на животот кога мислиш дека повеќе никој не може да те разочара, кога имаш две деца и кога можеби си ја нашол љубовта на својот живот и тебе целиот брод ти пропаѓа и тоне. И тогаш се наоѓаш во една состојба каде што навистина сите оние приказни за кои што си живеела одеднаш ти паѓаат во вода и си изгубен. Нема никој кој да ти помогне. И затоа и во книгата, во Трофеј, јас пишувам точни 30, 40 страни за состојбата наречена клиничка депресија, за состојбата наречена таблети и на два пати јас навистина ќе отидев. Така. Така. Но тоа не се работи кои што треба така, мислам дека треба да се испрати порака. Мислам дека треба да се испрати порака која што некој нешто ќе научи од тоа. Оти е исклучително тешко да бидеш прво жена во ова општество, второ да бидеш жена актерка, трето да бидеш навистина добар глумец, чесен и докрај доследен и можеби прво, но и сепак на крајот од денот кога заспиваме, да бидеш и добар родител, кој што при тоа никој не ти кажува како треба, нели? И затоа мене тоа некако се ми се собра одеднаш и јас бев потполно на дното од таа животна приказна. И бев буквално затворена во еден ќош и сакав само да се спасам. Во тој момент мене ми се чинеше дека тој спас е да избегам сосема, да ме снема од овој свет. Да, да. И прилично храбро тоа го направив. И ја мислам дека тоа е еден ден денеска кога читам за тоа и кога се навраќам, зашто тоа не го решаваш ти така проблемот, после ти доаѓаат проблемите затоа што се соочуваш со, во една бездна си, па после се соочуваш со самодоверба, па кај си, па каде ти се наоѓаш, во кој дел од светот ти припаѓаш. Многу комплексни ментални состојби. И добро, како успеа да ги надминеш? Еве, со оглед на тоа што многу работа. Значи, јас ќе зборувам во стендапот, ќе зборувам и за тие чудни таблети наречени сероксати, мислам, името им е страшно, тоа се едни антидепресиви. Тоа не е ништо друго освен спакувана легитимна дрога од белата мафија. Од бели, нели, од фармацевската индустрија. И во суштина ги пиеш, ги пиеш и имаш еден момент кога треба да имаш проби и ти забораваш се. Значи, не можеш реплика да проговориш. За тоа ќе зборувам исто, ќе се смееме. Мислам, затоа што ако него И ова тажно сепак некако ќе го фатиш на смеа. Мораш, затоа што тоа е единствениот начин како можеш да се спасиш себе си од самиот себе си. Тоа се случија неубави работи. За тебе имаш еден неуспешен брак за кој што исто транспарентна си кога зборуваш. Кога ќе си го вратиш сега времето вака наназад, што си велиш? Ми требаше. Па да, мислам, знаеш како, Сандрич, мислам дека сите работи се случуваат со причина. Так. Да не беше тоа, немаше да го поставам два пати Олби. Так. Пулицерова награда има човекот, има три награди, а во Македонија јас со помош на моите пријатели и соработници го вративме на сцена Едвард Олби, што е, мислам дека е едно од најзначајните писатели драмски и треба да ги има Македонскиот народен театар, кој се плаши од Вирџинија Вулф и сега е Брачна игра. Немаше да ми се случи, можеби, толку успех во театарот. Немаше да се вратам толку на театарот. Така, така. Така да јас навистина немаше да си ја вратам актерската школа за деца во Македонскиот народен театар. Со кој што неодамна имавте и Бродвеј направивме, значи, не дека се мои, ама децата се хит. Јас имав прилика да ги видам фотографиите, сите оние твои коментари, меѓутоа имав прилика да видам и нечие незадоволство, па ти реагираше на Фејсбук. Да. На кого не му се допадна представата која што имаше подготвено со децата, па дури мислам дека имаше деца со посебни потреби, да, вклучено. А, ба, на кого? Па, ба, знаеш како, тоа се едни суштества кои што, ето, така дошле на извесна позиција, па си даваат за право, не пред мене, не пред мене, не. Така, така. Очи, нели, многу е тоа убаво кога ќе се насмеат, па кога ќе те видат, па ќе те гушнат, па ќе те вас, но си сакаат, знаеш, уште мислам дека се заглавени во минатиот век во однос на кулоарските муабети и во самите себе си да си даваат овластување дека се некој нешто и дека тие се само легитимни за да поставуваат одредени текстови. Мислам дека ги заболе многу што петгодишни деца говорат Горан Стефановски, Шекспир, Дукац и Држич и така да, знаеш, мислам дека тоа е навистина една огромна работа и просто јас тоа го дефинирам. Чекај, сега ние немаме доверба во нашите деца, не нашите деца, само треба добро да ги насочиш и да им пружиш љубов, внимание и навистина многу трпение и ќе имаш резултат. Колку време работевте на представата, Наша љубов? На представата конкретно работевме 5 месеци. Така. А целиот метод кој што го поминаа децата се 3 години. Тие дојдоа со 95% желба, 5% талент. А сега се подобри од професионалните глумци во однос на играње представи и, мислам, нив дневно ги гледаат по 400 деца. Така. И веќе се херои на својата генерација. И таа визија јас и сакав да ми се реализира и следниот чекор е да снимам детска серија, затоа што мислам дека е крајно време. Нека, знаеш како, нека има многу, нека се снима само. Но мојот концепт мислам дека е проверена формула. И затоа што и башка во Македонскиот народен театар играат деца за деца. Нема голем актер кој што им помага во сцените, па да ги подбуди. Не, не, сами се. И тоа е нешто што навистина е за почит. И стварно растураат, срциња се. Велиш, откако се издигнав од дното и излегов од депресијата, некако успеав во театарот. А таа нонстоп се враќа, мислам, па добро, тоа е. А тоа е, како ти кажам, тоа е состојба каде што не се, тоа се враќа, тоа се бранови, па пак ќе ти дојдат, па. Не, сакав нешто друго да те прашам. Но тоа сакав да ти кажам, многу читам. Така, можеби тоа е лечи. Читам две книги неделно. Да. Литература, некоја сериозна или можеби некои љубовни, така? Па не, не читам белетристика. Нешто така, колку за опуштање, не? Не, не, читам, читам, баш читам. Баш читам. Значи, читам и на англиски, јас и преведувам, јас Солби го преведов. Така да, баш читам, читам, читам. Мислам дека тоа е Добро, читањето, да, е еден од начините, веројатно, и за умот е прекрасно, и друга димензија е. Знаеш, мислите, кога би, јас кога прочитав информација дека Обама и Клинтон читаат по две до три книги неделно. Реши да бидеш и ти Обама и Клинтон. Не, не, јас веќе викам, чекај, јас сега треба да го стигнам овој со три. Ја веќе имав бројка две. Значи. Да, не, читам, читам. Имам еден систем на брзо читам, и па ќе се вратам, ама пак читам. Тоа е единствената работа која што навистина ја правам за себе. Па, и имам чувство дека некако го изгубивме читањето на книгите, да, веројатно ради телефоните и заради книгите кои што ги има на Ова е ужасно, ова е ужасно лошо губење време. Така. Ова е потполно непродуктивно. Јас на моите деца нонстоп им повторувам дека тоа е непродуктивно време. Колкави се Мина и Кирил? Леле, 13 и 15, сега во април Кирил ќе полни 16. Ти имаш адолесценти, тинејџери дома, како е? Страшно. Како се излегува на крај со нив? Ми се иде да се иселам од дома, да ги оставам, нека си живеат со кучињата, нема проблем. Ја да може да идам негде да се одморам. Да се одмориш, така. Да, да, сега се веќе во фаза, што ти е? Не, мислам, што викаш? А имаш проблем? Така се обраќаат. Мислам, не те разбирам. А ти мислиш се знаеш? И тие се репликите. Тоа е оваа фаза на адолесценција, мислам дека е најтешката за секој родител кој што треба да ја Леле, мало дитенце имаме. А, викам, назад ти е зимата. Те ќе видиш. Да те вратам назад, кога прв пат ги виде Мина и Кирил. Сите оние приказни кои што ги раскажуваше за првиот момент кога си се соочила со нив, кога си ги видела. Како оди еден процес на посвојување? Тешко ли беше? Како ти се навикна на целата таа приказна? Види, во суштина, секогаш тврдам дека нема тежок процес на посвојување, има неажурност. Процедурата е таа која што е. Си имате правила на игра, до таа возраст можете толку, можете да земете бебе, после 45-та година може да земете повозрасно дете. Еве, сега има цела една кампања да згрижите дете. Јас имам школски другар кој што сега си посини девојче од 10 години. Значи, идејата е да земеш дете за да можеш да го изведеш на прав пат, да му дадеш љубов, да го направиш добар човек. И мислам дека тоа е единствената мисија на сите генерално родители тука што сме и денес и во животот. Знаеш, да го направиш тоа да биде добро, чесно дете кое што ќе има своји морални норми, кое што ќе знае да вреднува, да разликува добро од лошо, затоа што живееме во исклучително општество кое што не нуди квалитет на живот. Како беше, не знам како беше, што знам, мислев дека цел свет е мој. Така. Знаеш, во тој момент. Колку години имаа тогаш? 9 месеци Мини, 2,5 години Киро. Така. Не мислиш во тој момент дека, цел, знаеш како ги гушкаш, ги гушкаш и едно викаш, океј, супер. И како што растат и гледаш дека имаш брак со тие деца. Така, така. Значи, јас на вистина сум мажена за своите деца. И дури и претерувам на моменти, јас па важам за строга мајка. И понекогаш се фаќам себе си како на вистина многу им се посветувам и дури можеби нив им треба малку одишка да ги пуштам, да се олабават, да се релаксираат. Што знам, знаеш, многу брзо ми порасна. Јас мислам дека нашите деца некако брзо растат, меѓутоа како им објасниме порано, се вратам сега филмот малку наназад, ние сме можеби од онаа генерација кога беше, знаеш, ама тој е посвоен, ќути, не кажувај. А тоа е страшно. Сето тоа одеше со шепкање. Сега некако сме веројатно потранспарентни, дали самото време си го прави тоа. Како ти на твоите деца им објасни? Преку приказни. Преку приказни, така. И како тие реагираа на тоа? Јас сум можеби една од првите во општество, каде што дадов порака дека ако го криете тоа што сте го сториле за вашите деца, тогаш е тоа само поради вашата себичност. Не заради нив да ги заштитите, туку себе си да се заштитите од подоцнежни, извесни ситуации. Јас им, па тие знае, што знам, Мина знаеше од 5, Кирил знаеше исто од 5, нешто така, беа малечки. И јас им раскажував приказни. И тоа е една многу вообичаена приказна, не знам, тие, јас сум отишла, тие биле најубави, најдобри, најпрекрасни, јас сум се одлучила дека треба нив да ги земам, иако не сум им биолошка мајка, јас ќе им бидам мајка целиот нивен живот. И тие знаат, значи, мислам, знаат, немаат проблем со тоа. И исто така, штом тие знаат, немаат опасности некој од надвор да им пререче, лоши деца, булинг да им прави. Знаеш, значи, нема простор да ги манипулира никој. И од тој аспект сум многу мирна. Сум помислила сто пати, викам, Боже Господи, што ќе се случеше ако јас не го сторев тоа? Па треба да дознаат од некој, не, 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 од некој трет. Затоа што јас сум слушала и во моја околина имало такви искуства, каде што, нели, не им кажуваат, па после на 14 години, 15 бегаат од дома, се фрлаат од тераси, куфери фрлаат, па не знам, ги нема по една недела, па идат да си ги бараат своите биолошки родители. Тоа е една драма семејна, непотребна. А инаку јас сум им рекла на моите, јас немам проблем. Наполнете 18 години, јас лично ќе дојдам со вас, ќе поднесам барање и нема никаков проблем. Ако толку сакате да знаете, нели, кој сте, што сте, од кого сте, јас немам проблем со тоа. Така. Друго сакам нешто да те прашам, исто околу кое што имаше голема прашина, еве го, баш токму сега оди, оди на телевизоров наш. Тоа е убедливо најдобрата реклама во историја на македонскиот маркетинг, да. И главната вест која што осамна вечерта беше колата на Весна падна во Вардар. Никој не знаевме дали Весна е во Вардар со колата или не. Е, тогаш многу малку луѓе помислија. Значи, многу малку луѓе помислија, да не ми се случило нешто и јас да сум во колата. Значи, на мајка ми и на татко ми се пресекле нозе. Кога слушна, затоа што еве, имаш родители, имаш сестра кои што не знам дали дознале преку медиумите или некој им се јавил. На порталите, зашто на порталите беше колата на Весна падната во Вардар. Они не знаеа пола сат дали сум јас внатре или не сум. А јас бев на проба со актерската школа во балетска сала во Македонскиот народен театар и Вики, мојата најдобра другарка и продуцентка, вика: „Е, се паркирав до тебе.“ А викам: „Браво, супер.“ Се враќа втор пат и вика: „Боже, бебо, една жолта кола плива по Вардар.“ Па викам: „Нели се паркираше мојата за не?“ Вика: „Не, не е твојата.“ Викам: „Сигурна ли си?“ И мене ми се пресекоа нозе. Третиот пат се качи, вика: „Бебо, твојата.“ Една многу зимска, ладна, мрачна ноќ. И само се спуштивме до долу и почнавме да трчаме, синке, ќе ја стасаме колава. Да, да, как, значи, како? Види, колата беше паркирана пред цокле, значи пред зид. Од зидот имаше 2 метра цокле. Таа не може ни да сама да отиде, ниту. Но јас ги пуштив да си тераат серот и не можам јас сега на 2 милиона да објаснам како всушност била паркирана. А во принцип, таму се паркираме сите кога нема паркинг во нашиот театар. Така. И нешто имаше гужва таа вечер и јас, тоа беше втор или трет пат што се паркирав таму, вообичаено никогаш не сум се паркирала. Викам, ајде завршам работа, до 9:30 сум готова, 10. Сега нема шанси да ти се паркирам. Таму блокирам 10 коли во нашиот паркинг во театар, ама не им се паркирам, но нека се паркираат други. Од просто суеверие. А, види, таа кола е бутната. Токму тоа сакав сега да те прашам. Значи, таа кола е бутната веднаш неколку дена после судскиот процес за Мина. Така да, така. Знаеш како, ако сакале штета да ми направат, штетата е во пари, јас не крадам, не лажам, јас сум задолжена со кредити, таа кола беше на лизинг, мене ми пропаднаа пари, да сум жива, здрава, сега пак имам кола на лизинг, плаќам секој месец рата, така да јас навистина честно си ги заработувам парите и никој не ми подарил ништо. Добро, на крај повторно на шега истеравме работата, па се сними, да не беше тоа со колата, немаше толку добра реклама. Да, тоа ми рекла, да, тоа е многу добра приказна, вика, ми се јавија прилично воздржани, велат, ние би, знаете, имаме една кампања, плаќајте сметки, многу би сакале да ви имаме. А, викам, што сакате, за Вардар ли? Да. Па знаете како, аха, викам, дајте ми приказна, сценарио. Па сакаме да се шетате така покрај Вардар, нешто костимче. Молим, костимче. Сакам гњурачко одело. Ама дали ќе дозволат? Па ако не дозволат, не снимаме. Така. Толку. Да прашам. Ма ти прашај, велам, колку сакаш, срце мое. Јас само така може со тој концепт да влезам у Вардар, гњурачко одело да облечам. Велиш само, еве ќе те вратам на уште една неубава тема. Велиш, целото ова се случи неколку дена после судскиот процес со Мина. Го добивте? Да, 12 и пол години. Така. Да, ето, јас, па јас одев едно 8 месеци, одев секој вторник, чинам, така беше, или секој втор вторник одев на судење. И ја разбирам фрустрираноста на сите овие што се сега обвинети. Така. Па по нивна вина, секако. Но и кога не си виновен, кога доаѓаш во улога на оштетен, имаш една процедура, те прашуваат: „А за каде сте?“ И тоа мора, нели, да кажеш, да се пријавиш, да. Така. Прилично, знаеш како, тие полицајците кои што го чуваа ова обвинетиов, ми велат, не сме виделе поистраена мајка од вас, вели, толку многу да сакате да истерате работата до крај. И да слушаш, затоа што ти за време на тоа рочиште ти слушаш негови вештаци, каде што, на пример, ти кажуваат, па, малечката е виновна. Значи, такви работи слушаш на судење, се ти треба тоа целото да го примиш. Ти иде да превртеш три маси, ама, знаеш, секој има право да се брани, секој е невин додека не се докаже вината. И јас тоа го почитував до крај за презумпцијата на невиност, се до крај, затоа што, види, не можеш да одиш на суд само со кажување, само со исказ. Мора да имаш физички доказ, мора да имаш докази. Инаку немаш процес, немаш ништо. Тој обвинител нема да ти се нафати, ако немаш докази. Добро, како мајка го преброди ти тој цел период? Како успеа да останеш силна и детето да продолжи да оди понатак? Немаш друг избор. Мораш да се бориш. Ако е спротивно, тогаш даваш да те покрие темнината, знаеш. И тогаш ниту помагаш на детето, ниту себе си. Јас ден денеска на ќерка ми зборувам дека тоа не треба да ја направи, да ги направи сите извинувања. Јас сум тоа што сум, затоа што тоа и тоа имам доживеано. Не, не. Тоа си го доживеала, тоа ќе го пребродиме и го пребродуваме. Се бориме против тоа и со сите демони кои што ги има, но тоа мора да те направи посилна личност. Така. И, види, тоа е нешто што веројатно ќе не следи мене и неа особено целиот живот, затоа што ни крива ни должна, зошто баш неа, знаеш. Така, така. А од друга страна па, таа самата испрати порака дека не треба да се крие, дека жртвата никогаш не е виновна. И затоа таа за мене ќе биде херојот на мојот живот, знаеш, затоа што она имаше доволно храброст, доследност, упорност, да го каже три пати, затоа што има некои правила во нашиот правен систем, мора да го кажеш поточно два пати, еднашка во МВР, вториот пат во обвинителство мора да дадеш исказ. И кога побараат трет пат, затоа што имаат право да побараат и во суд да ја донесат, не дозволи судијата, затоа што се исцрпени сите правни регулативи, значи сите правни работи кои што требаше да се задоволат условно, ние ги имавме исполнето. И овој пат избра да бидеш транспарентна, во социјалната. Па затоа што ќе ме извадеа пак портали. Така, така. Значи, пак ќе го направеа истото како што го направија во 12 часот во саботата. Така. Значи, ќерка на позната глумица, тоа и тоа беше првата вест. Така, така. И со иницијалите. Па не сакам вие мене да ме расклинкате. Јас, ако што имам да кажам, јас ќе ви кажам и после тоа има, ај, ја не, зошто па да се срамам од тоа? Точно, точно. Па јас не сум направила ништо лошо, моето дете не направило ништо лошо, па сега нешто да е тоа. Знаеш, тоа се тие, тој лажен морал кој што овдека вирее како зелена трева. Затоа и те сваќам кога рече оној пат, кога ти се јави Весна, навистина ли имаш дечко нова љубов во твојата живот? Не сакам да зборам за да не ме бијат малери. Имаш ли некого? Не, тоа знаеш како ја. Не, види, многу ми треба за да ги прифатам културолошките разлики. Така. Многу ми треба за да прифатам некој кој што може да ме следи. Мене е човек исклучително тешко да ме следи, оти јас прво многу работам. Второ, мене навистина ми зуи мозочето многу брзо. Ослабена си многу. Колку кила ослаби? Уште колку планираш? Мислам дека веќе сум 10. Со Протекал се договоривме после 13 да се мериме колку што треба. Така. Види, јас само едно време сватив, се гледам кај Драган Бс.Костиќ. И јас се гледам дека пола камера мене ми. Значи, пола Камерата нас дава, ама Не, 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 ама мене само вака не можеш и само гледаш еден спрат, втор спрат, трет спрат. Ама гледа, сега стопена си, нашава камера не Ваша ти истенчува. Не истенчува, да. Во суштина, само тогаш кога се видов, викам, вау, ја морам да направам нешто, ама како да направиш со редуцирана исхрана? Така. Навистина, ова Протекалов е толку редуциран. Имаш право на вода да пиеш, нивни производи, не знам, 600 грама, како се вика, салати во изобилие, ама не можеш ништо, не јадеш друго, ништо. И добро, како ти оди, како издржуваш? Уф, знаеш како, мислев дека кога се разболев многу пред едно две-три недели, кога ме фати тој грипот со 40 температура, мислев дека ќе, вау, нели, ние сите кога сме болни, нас по дома сме научени, јади, сине, бутај. Издржав, си викам, што ми издржав јас од 40 температура, па те фаќа криза, бе, душо, како не те фаќа? Така, па затоа те прашав, да, да не се зезаме, значи те фаќа криза за за, не знам. Ба мене за благо би ме фатило криза. Ма ја бев зависник од шеќер. Така. Ти знаеш дека јас ме сечарев ноќе. Е, па сега таман, како што вети, нели, дека и после представата ќе се мериш и дека ќе слабееш уште. Ја треба да ослабам, сега знаеш што ми рекоа мене? Ми рекоа дека треба 28 да ослабам. Не се малку тоа, ама. Не се, ама кога ќе видиш па слики дека по 40 кила слабеат. Да, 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 да. Во суштина, знаеш како, треба да се пие многу вода, но кога пиеш многу вода, треба да внимаваш што јадеш. Така. Е, тоа е целиот трик е таков. Сосема за крај, ќе помине во МНТ, со кој што си во брак 25 години представата. Дали планираш во другите градови да Да, мислам дека веќе има закажано Битола, има закажано Штип, Струмица, да, мислам дека тие три се закажани и се надевам дека ќе во, затоа што сега е март, мислам, не се надевам, него јас сум сигурна дека мора да и се игра уште неколку пати. Ма таа треба да се игра на редовен репертоар, еднаш месечно треба да се игра тој. Така. Оти е женско, бре, стендап, треба да луѓето да дојдат и да видат и да слушнат и да се насмеат, затоа што ние заборавивме да се смееме. Да се смееме, така. Весна, јас сум сигурна дека Влези не се соблакај по скопски ќе биде топ представа. Да, да, обавезно. Ти посакувам успех на представата. Ти благодарам. Знам, сигурна сум дека после овие 25 години кариера, дека ќе продолжиш понатаму со уште подобро темпо. Уф, супер, дај Боже. Само здравје. Само здравје. Фала многу, Сандра. Фала ти и тебе.